Шампион на Македонија 11 пати, освојувач на Македонскиот куп 5 пати, шампион на Југославија и освојувач на купот на Југославија. Прв и засега единствен македонски клуб кој играл во групната фаза на некој европско надпреварување или Лигата на Европа. Само 5 години откако Вардар се надпреваруваше со Реал Сосиедад, Зенит и Розенборг во второто поранг европско надпреварување, сега се мачи да преживее во услови на аматерски или малски клуб во втората македонска лига. Напуштен од сите, градот, државата, бизнис секторот, па дел од колегите и го нарекоа сираче на македонскиот фудбал. Во моментов, Вардар нема свој дом, ниту за тренинг, ниту за надпревари. Црвено-црните тренираат во скопското село Кадино. Фудбалскиот клуб со истоименото име, кој се надпреварува во третата лига, е своевиден спасител на најголемиот македонски клуб. Луѓето од Кадино покажаа ферплеј кога никој не сакаше. Тие му го отстапуваат својот скромен терен за тренинг на големиот Вардар да го користи како база без никаква финансиска надомест. Многу тешка ситуација. Од едни небесни случувања кај што бевме во Лигата на Европа, за 4-5 години сме во оваа ситуација. Голема благодарност да до Кадино пред се што ни го возмежува, ни овозможува да тренираме на овој терен. Немаме свој тренинг центар, немаме своето игралиште, кое што ја би рекол историја и е жално покрај градскиот стадион, таму има некоја приватна школа. Тренинг кампот кој што беше изграден за Вардар, па ќе потенцирам за Вардар. Вардар не е во тој тренинг камп. Немаме свој стадион кај што можеме да ги играме утакмиците. По мене, Вардар треба да биде на градскиот стадион во Скопје. Жално е и треба Македонија да се свести дека стварно ова што му се прави на Вардар е стварно срамно. Дека ситуацијата во клубот е алармантна, призна и актуелниот собственик Слободан Крстевски, кој изјави дека и неговата компанија е во финансиски крах. Клубот не може да си ги дозволи ниту најосновните потреби. Голема благодарност до навијачката група на Комити, значи сите ние сме едни од нив, мислам сите ние сме Комити. Моментално во Вардар, како што знаете, се Вардарови деца, јас сум спортски директор, Грне е тренер. Голема благодарност ни покрива доста трошкови, организира еден прекрасен надпревар за јубилеот на 75 годишнината на Вардар со железничар. И исто така голема благодарност до Маджари, до собственикот на теренот, до Велче, за тоа што ни овозможуваат прекрасни услови да играме таму. За жал, ситуацијата е таква, сите помагаат преку наши пријатели, овозможуваме да има ручек, преку наши пријатели овозможуваме да има превоз за утакмици, преку наши пријатели взимаме опрема, топки, за жал основното. И она што го гледате, стварно Вардар функционира пак професионално, би кажал, професионално и играчкиот дел е стварно професионален и треба да им се одаде почит на овие момци. Први сакал да сум во Вардар во вакви услови, во втората лига и да се бориме, него кога ќе бидат условите екстра. Сега се покажува кој е стварно Вардарец и на кој му значи клубот и апелирам пак, има многу вардарци, значи нека се пуштат во, нека, значи сите се добро дојдени, да дојдат, да помогнат, едноставно, стварно сме во лоша ситуација и треба да се помогне во клубот кога е најтешко. И во услови на тотална беспарица, Вардар чудесно се наоѓа на врвот на табелата во втората лига. Затоа се заслужни стручниот штаб на чело со поранишниот капитен Бобан Грнчаров, но и група од 20-тина фудбалери кои секоја капка пот ја даваат за достоинството на црвено-црниот дрес. Немам дури збор како да се изразам, како да кажам. Овие момци до сега се херои, а ако го направиме тоа што сакаме да го направиме, да влеземе во прва лига, иако не знам како, али со нивниот мотив, со нивната желба, нивната хемија што имаат, мислам дека имаме големи шанси за тоа, тоа ќе бидат уште поголеми херои. Играчкиот кадар е состав на млади момчиња и искусни играчи, кои ќе останат запаметени како вистински херои меѓу навивачката група Комити и сите симпатизери на Вардар. Токму тие го носат најголемиот товар и испорачуваат на теренот. Не е лесно да се игра во црвено-црниот дрес. Сите од мене до последен фудбалер тука и тренерски штаб ќе одиграме до крај, чесно и поштено за тој голем бренд, што е најголем бренд во Македонија. Оптимизмот и натаму владее во редовите на црвено-црните, кои се надеваат на подобри времиња. Тие бараат помош од сите страни за клубот да остане да функционира и да не го снајде најлошото сценарио, а тоа е целосно згаснување.